Štipski теракометери ја победија екипата на Светениковскиот Чеполе со 28 спрема 26 голови. Со ова ги потврдија плановите за висока цела, тоа е позиција на врвот од табелата од Македонската Суперлига во ракомет. На последната средба, најмногу голови за Штипјани постигнаа Васе Петров 12 и Стојан Черистов 7. Ова е четврта победа на Текстилец во првата лига. Патем да се спомене дека Текстилец играше без капитенот Никола Јованов.